Владимир Капија Смоквица, еден од најубавите проекти во Република Македонија. Ова се делата на ВМРО ДПМНЕ. Без плех музика, туку со дела. Нека остане за сите граѓани. Вака се сака Република Македонија. Сложно и работно. И поздравувам сите што учествува на овој проект. Бидејќи ова станува за сите граѓани. Ова е ВМРО ДПМНЕ, ова е Македонија.